На истекот на крајниот рок за работа на анкетната комисија за скандалот со присушкувањето, сакам да известам македонската јавност дека анкетната комисија заради бојкотот и блокадата од страна на ВМРО-ДПМНЕ не успеа да исполни својата функција. И тоа значи дека уште една точка од договорот од Пржино останува неисполнета. Дадовме пред десетина дена последна шанса или шанса, доволно коректна, на Никола Груевски и на Трајко Велјановски да биде одржана седница на која што јавно ќе биде сослушен председателот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски, да даде исказ пред целокупната јавност. Истиот одбра, наместо да се соочи со пратениците во Собранието на Република Македонија, да му ги постават прашањата кои што се заинтересира, е заинтересирана целокупната јавност, на истиот ден да донесе одлука за незаконско распуштање на Собранието на Република Македонија. Од овие причини, сметаме дека оваа точка од договорот од Пржино нема да може да биде исполнета, бидејќи анкетната комисија нема да може до крајот на јануар месец, кој што е за еден работен ден од сега, да достави до Собранието извештај за својата работа и, всушност, ја покажува политичката неволја на ВМРО-ДПМНЕ да се имплементира во целост договорот од Пржино. Ке бидеме денеска сведоци на една драмолетка, започнување на работата на контраанкетната комисија, која што ВМРО-ДПМНЕ ја измисли со цел да направи обид во македонската јавност да се изедначат злосторникот и оној кој што го соопшти злосторот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија своето мислење по однос на оваа контраанкетна комисија веќе го има јавно соопштено и немаме намера да учествуваме во ефтината драма и театар која што ВМРО-ДПМНЕ сака да ја приложи на македонската јавност. Суспендирањето на работата на досегашната анкетна комисија од страна на Петра Шилегов и СДСМ е очигледен обид да најдат причина повеќе, односно да креираат причина повеќе за да избегаат од избори. Среќа е тоа што целата македонска јавност, но и меѓународната јавност, веќе ги прочита тактиките и блефирањето на СДСМ во насока на нивната желба да избегаат од веќе договорените и изгласани со закон предвремени парламентарни избори на 24 април оваа година. Сите постапки кои што господинот Шилегов и СДСМ ги направија со анкетната одеа во таа насока, да се суспендира и да не даде резултат. Беше насочено во функција токму на деблокирање. Еве, бидејќи нема што да криете, зашто да не сведочи и сведокот повикан од ваша или од димна страна на јавна седница, како што би сведочил и Заев. Ние немаме проблем. Ние немаме проблем. Јас го повикувам Зоран Заев утре нека дојде и Шилегов да закаже, нека сведочи на затворена седница. Немаме проблем. Ние не сакаме да правиме театар. Ние сакаме да ги утврдиме начините, причините и целокупната ситуација како настанала околу оваа деструкција. Поголема вредност е да го утврдиме тоа и да утврдиме измени во законите и препореки како државата да не се доведува повторно во деструкција, отколку да правиме театар. За театар има и пресконференции, има и настани партиски, има трибини, има митинзи, секој може да си го прави театарот и надвор од институциите.